Секоја година, илјадници луѓе се повремено и сезонски работно ангажирани, како надничари во земјоделството, келнери, при зголемен обем на работа во летната и зимската сезона, на свадби и други семејни прослави, како даватели на нега на деца, стари лица или за мали поправки во дома. Овие работни ангажмани се непријавени, затоа што постоечките форми не овозможуваат флексибилност. Тоа значи дека работно ангажираните лица немаат осигурување и заедно со работодавачите се во ризик затоа што не се заштитени во случај на повреда при работа. Со новиот закон за работно ангажирање на лица, сите добиваат. Работодавачите добиваат брз начин на пријава и одјава и жирално плаќање на работниот ангажман, додека работно ангажираните добиваат осигурување во случај на повреда на работа и пензиски стаж. Сите можеме да бидеме работодавачи и сите можеме да бидеме работно ангажирани. Работното ангажирање може да биде во земјоделството, угостителството, туризмот и услуги во домаќинството. Работно ангажирани лица може да бидат и лица кои остваруваат определено право без истото да го изгубат. Ако си корисник на социјална помош, стипендија или пензија, нема причина да се грижиш. Работно ангажираните, освен договорениот надоместок, преку фиксно утврдениот паушал добиваат и социјална заштита. Пријавата е лесна. Во моментот кога се договараат работно ангажираното лице и работодавачот. Пријавата се врши на порталот на Агенција за вработување на Република Северна Македонија, е-работа, а плаќањата одат преку системот за е-даноци на Управата за јавни приходи. Вашиот работен ангажман заслужува сигурност. Вие заслужувате флексибилна пријава и одјава на работниот ангажман. Твоја работа, твои права, твоја сигурност во секое време. Време е за фер ангажман.